За премиерот и претседател на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата Христијан Мицкоски нема дилеми кој ќе биде победник на овие локални избори. Јасен е победникот на овие локални избори, тоа е владиното мнозинство, така што ние продолжуваме по патеката на реформи, испорака за граѓаните, чесна, напорна, посветена работа. На што го базира Мицкоски неговиот став околу сигурноста на владеачката коалиција како победник на изборите? Еве, веќе речиси 14 месеци оваа влада стабилно функционира, јавноста може да види дека тоа што во минатото значеше корупција, криминал на дневна основа, тоа веќе не е пракса, односно воопшто нема таков тип на однесување девијантно. Тоа е разликата, тоа е големата разлика. Јас ги разбирам од опозицијата дека не се навикнати на еден ваков начин на менаџирање на процесите во државата, но ќе мора да се навикнат, да извлечат поука, да се реформираат и можеби на некои следните избори ќе бидат конкурентни.